субвенции земате ли? Не. Зошто? Што ќе земе субвенции? Колку е? И зимат тие другите што имат. Не се води на вас, немате имотно? Имам. Па зошто не пријавувате? Не сум пријавил, не сум земал, уште не сум земал ич. Гледам се жалат другите и јас не сум. Тоа не е во ред. Да, ама не сум земал. Не сум аплицирал. Сега треба до 31 мај аплицирање. Зошто не се пријавите? Ништо, еве, трактор, значи, го имав, го платив у кеш. Ама тоа не е Уместо, значи, да земам преку, те разбирам јас. Ама не е тоа проблем. Те разбирам, сум слушал, да. Сум слушал, ја не сум аплицирал, али слушам другите, ја вика два пати сум аплицирал, не ми дава. Не е точно. Сега последниот пат земаа 400 земјоделци трактори. Да. Значи, еве тракторот, значи, ново. Да, ама не е тоа, тоа е веќе ваш. 8700. Да. Ама ваш е проблемот, вие треба да аплицирате. Не сум аплицирал. Што да те лажам кога не сум аплицирал? Не. Добар ден. Алал да ти е. Тој е главниот на раководителите на подрачната. Секоја чест. Јас. Значи, стварно што ми беше. Што не бев спреман. Ама, ќе завршиме работа, не е секако. Знаете, јас може да го погледнам имотниот лист само. Да. Да. И овде, сега може. Така можам да. Не, со договори се. Вие сте Сали Велиовски, така? Да. Добро. На ваше име можете да. Да. Сега ќе идеме овде на шалтер, веќе да очекуваат. И кога ќе може да одиме? Ајде, ќе не покажеш каде. Да. Идеме до. Ајде. Уште не бев спремен. Ама не сте требале да вадите нов имотен лист. Јас ви кажам дека имаше и така. Не, слушај, не, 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 Значи, мораше да ги купам овие. Покварнем, поделба не го давам, ќе ги купиш. Некој се, а имам уште. Да, само да ги земе документите. Одете овде. Да ги подадете документите. Добар ден. За фарм регистар да се внесе. А имотен лист на чиво име имате? На негово име. Да. Трансакциска сметка имаш тука? Лична карта? Имам. Прв пат се внесувате? Да. На прв пат треба да платите. Да. Во банка на уплатници. Едната 250 решение, едната 50 административна такса. Да, добро. Значи, на две уплатници, ова ќе ви го дадам. Овие ќе ги потпишете тука, име, презиме, адреса, сметка трансакциска. Ќе ви помогнеме. Да, вие ќе му помогнете. Да. Има некои земјоделци не Во банка, да. Опа, не можат сами да си пополнуваат, така да Помагаме. Ќе им се помогне. Добро, вака ќе направиме. Он тоа ќе уплати, а вие за тоа време можете да пополните. Значи, денеска прв пат се пријавувате за субвенции? Па да. Овај, како да ти кажам, порано и не сум имал и имотен лист додека средив тоа документи све. Значи, да ги имам врз мене тие ниви. И благодарение на Агротим, дојдоа тамо, ме видеа и благодарение на нив, они ме, значи, ме научија како да понесам документи, како да бидам земјоделец и како да добием субвенции. Тоа е. Како ве примија во подрачната единица? Многу убаво. Многу добро. Кажуваат, Да, ми кажа, значи, што документи треба, што треба да се уплати у банка како прв земјоделец. И што треба, имотен лист, тоа, значи, ме пречека многу, многу добро. Не знам како да кажам. Јас сум благодарен. А не сум бил, прв пат ми е и благодарен сум. Да. Како и секоја година, интересот за поднесување барања за субвенции од Програмата за финансиска поддршка во земјоделството 2021, интересот е голем. Досега од вкупно 1500 апликанти имаат аплицирано повеќе од 80%. Од вкупно 74.430 земјоделци кои се пријавуваа за субвенции на ниво на целата држава, досега се пријавени 36.160 апликанти. Како и секоја година, земјоделците чекаат до последен момент за да пријават субвенции, при што се создаваат гужви пред подрачните единици. Затоа апелираме до земјоделците што поскоро да дојдат во подрачните единици како би можеле навремено да се пријават.